Славица Цветкова, неуморен истражувач на нашиве села со традиции кои останале да опстојуваат до денешни дни, е автор на најновата монографска публикација посветена на селото Чифлик Кочанско. За идејата да ја создаде монографијата, Цветкова истакнува. Деновиве е отпечатена монографијата „Селото Чифлик, општина Чешиново, Облешево“. Издавач на монографијата е печатницата „Европа 92“ од Кочани, издавач кој постојано ме следи во сите мои досегашни книги. Монографијата содржи 100 страници, на кои што низ текстови, низ фотографии е прикажан животот во селото Чифлик од дамнина до денес. Наведени се и перспективите што ова село ги има за понатаму, за да останат младите да живеат во него. За создавање на монографијата ми беа потребни неполни 2 години истражување во Државниот архив на Македонија, во објавените публицистички трудови за овој дел од Македонија и секако за теренските истражувања што ги имав во селото Чифлик. Па голем дел од некогашните обичаи веќе се подзаборавени, а мене ми беше цел токму нив да ги забележам. Многу содржини интересни што порано постоеле во делот на свадбите, во делот на погребите, на крштевките, на одбележувањето на празниците, веќе ги нема. Бидејќи животот си го прави своето, многу од луѓето што некогаш биле современици на тие настани ги нема или ќе ги нема, што се разбира, нели, е неминовно, јас се определив да запишам токму такви моменти. Различни се начинот на живеење некогаш и денес, различен е начинот на облекување, на уредување на домовите и така натаму. Јас работам на еден мој самостоен проект, што е за селата во општината Чешиново, Облешево. Ова е моја трета книга од тој самостоен проект. Значи, ќе следуваат понатаму други монографии, како што е за селото Бурилчево, веќе зборуваме и за создавање на монографија за селото Облешево, каде што партиципација ќе имаат и други писатели или други истражувачи. Инаку Славица Цветкова пишува поезија и проза и е автор и на монографиите за селата Кучичино и Теранци.